Немаше кворум во Советот на јавните обвинители за да се избере шеф на Скопското вишо обвинителство. Изборот се одложува втор пат. Освен Скопското вишо, шефови не се избра ниту во вишото обвинителство Гостивар, како и основните обвинителства во Битола, Велес, Кавадарци и Куманова. Наместо нови поставени се веде шефови. Ако пред една недела членовите на Советот на јавните обвинители не ги има разгледано досиејата на кандидатите, овој пат главниот обвинител Љубомир Јовески е хоспитализиран. Јас и во петокот го имав побарано за да се договориме за денес за седницата да дојди, да го потврди присуството, меѓутоа и во петокот не ми се јавуваше, еве било она што се случило дека го задржале на болница уште во петокот. Токму поради тоа и поради немањето на кворум од две третини најмалку од членовите на Советот, не можевме да преминеме кон избор, туку моравме да оставиме вршители на должноста, бидејќи не знаеме до кога ќе се задржи јавниот обвинител, а други членови немаме. На тесно мнозинство веќе предупредуваше Јолевски. Предходната недела непосредно по одложувањето на изборот за шеф на Скопското вишо обвинителство, од кандидатура од засега непознати причини се повлече обвинителката Фатиме Фетај. Во игра се вршителот на должност Мустафа Хайрулахи и поранешниот обвинител во СЈО Бурим Рустеми. А за новиот шеф на обвинителството за гонење на организиран криминал и корупција Ислам Абазе, премиерот Димитар Ковачевски денеска изјави дека го дели ставот на американската амбасадорка во земјава Анджела Агелер. Сепак Ковачевски се дистанцира од било какви мешање при изборот и тврди дека како влада, вклучително и министрите, немале никаков удел во изборот на Абазе. Тој смета дека на правосудниот систем и натаму му се потребни реформи. Американската амбасадорка Агелер во петокот во писмена изјава за 360 степени го искритикува изборот на Абазе. Таа порача дека се збунети за изборот, особено поради милионите долари, потрошени во обуки на обвинителите, кои всушност самите гласаа за наследникот на Русковска.